Средношколката Михаела Ѓоргиевска денеска имаше можноста одблиску да ја почувствува одговорноста и предизвиците на функцијата градоначалник во рамки на проектот „Градоначалник на еден ден“, реализиран од Општина Пробиштип и Локалниот младински совет. Јас се надевам дека ова ќе биде еден поттик за уште повеќе активирање на локалниот младински совет во Општина Пробиштип, уште повеќе вклучување на младите и во политиката, и во работењето на локалната самоуправа. За градоначалникот Тоневски, важноста на идеите кои произлегуваат од работата на Локалниот младински совет е голема. Многу важно е од младите да доаѓаат идеи, иницијативи, а ние како локална самоуправа да ги поддржиме во сите нивни активности, бидејќи искрено сум изненаден од тоа како нашите млади преку Локалниот младински совет постепено и повеќе и со поквалитетни идеи се вклучуваат во нашите секојдневни проблеми. За градоначалничката на еден ден, Михаела, функцијата е напорна, но и едукативна. Денешниот ден, можам да кажам, беше напорен. Имав можност да присуствувам на колегиум, каде што се спознав со дел од проблемите кои што ги има во нашиот град, меѓутоа и начинот на кој што тие проблеми се решаваат. Исто така се спознав со организацијата на општината, работата на градоначалникот. Како младата Михаела гледа на функцијата градоначалник? Ја гледам како многу одговорна функција, која што со себе носи и многу предизвици, меѓутоа и многу поуки.